Од пред 10 месеци, градската власт почнала да го спроведува проектот за зелена битола за засадување на нови 3000 садници. Меѓутоа, неголемиот дел од нив се или исушени, или искорнати. Некои од ревниците не беа ниту исчистени од отпадот. На местото кај поранишната касарна, познато како Златен Рид, се гради нова стамбена населба. Таму се оштетува и деградира зеленото пространство, кое екологистите го предлагале за рекреативна област. Во строгиот центар на градот пак тревата се пренаменува во паркиралиште. Екоактивистот Иван Чолаковски токму со подршката од битолчани за заштита на животната средина успеа да биде изгласан како независен советник во градскиот совет. Вели дека грижата и садењето на градското зеленило ќе помогне и за решавањето на најголемиот еколошки проблем со кој градот се соочува повеќе години, загадениот воздух. Ова зад мене е нова битола, делот од градот за кој што граѓаните велат дека нема доволно урбани паркови. Господин Чолаковски, битола, и вие споменавте, важи за еден од најзагадените градови во Македонија, па и пошироко. Колку зеленилото може да помогне во искоренување на овој хроничен проблем кој што е врзан за овој град? Најголем дел од загадувањето во битола е од рек битола и од загревањето на домовите во зима. Зеленило во градот има се помалку. Морам да спомнам касарната, каде што имавме еден одличен зелен парк, кој што војската претходно го одржаваше. Меѓутоа, сега со изградбата на така наречената населба Златен Рид, сите дрва буквално се исечени и собствениците кои што таму градат во моментот, кој ќе изгради, никој не ги задолжува да го возобноват тој зелен парк или да изградат зелен појас околу зградите, што автоматски влијае за зголемување на аерозагадувањето. Во недостаток на зелени површини во градот, топлото време битолчани го користија за прошетка и релаксирање во централниот парк кај саат кулата. Тука се сретнавме и со градоначалничката на Битола, Наташа Петровска. Добар ден, градоначалничке. Добар ден, добро дојдовте во Битола. Добро ве најдовме. Што туку се враќате од настан поврзан со животната средина, со градското зеленило, со чистотата, што е дел од нашата тема која што обработуваме? Веднаш би ве прашал, колку сте задоволни со состојбата со зеленилото во Битола? Во Битола имаме два поголеми паркови, да кажам. Имаме за зеленети површини околу. Меѓутоа, искрено, она како зелена треба да ни биде Битола, треба уште повеќе да се работи во следниот период. Петровска најавува дека за едно исечено дрво во Битола ќе се засадат две нови и дека на Златен Рид треба прво да се изгради инфраструктура, а потоа да се уреди зеленилото. Со колкав буџет располага општината, дали е доволен за одржување на постоечкото градско зеленило и евентуално проширување негово? Општина Битола придонесува, значи, со можноста да се даде еден финансиски удел во одржувањето и за зеленувањето всушност на Битола со 13 милиони денари. Може би е време и да размислуваме дали постои можност за тоа повеќе да вложуваме во оваа насока, меѓутоа до сега 13 милиони денари се обезбедени како средства директно наменети за зачувување на зелени површини. Она што би сакала во оваа прилика да го споменам е дека треба да размислуваме и во онаа насока што значи како куќните совети и зелените површини пред самите згради на некој начин се вклучат во делот на искоординираност и синхронизираност со работата на јавното предпријатие Комуналец, затоа што Битола е сепак широк град, голем град и мора во една таква синхронизирана активност да се направи многу повеќе во градот.